Во депото на историскиот архив во Струмица се чуваат стари документи од најразличен карактер, како за јавните институции, така и за стопанството и за самите граѓани. Во архивот се чуваат матични книги на родените, умрените и книги на венчаните. Исто така може да се најдат податоци за вработените во стопанските фирми од подолг временски период. Ние чуваме документација од различни видови, значи управи и јавни служби. Потоа стопанство, основни училишта, средни училишта, дури и од Вишата земеделска школа во Струми, зашто постоеше, црковни организации, матични книги на родени, венчани, приватни фондови од различни лица, мислам, кои се со значење од територијата на нашата надлежност. Се обраќаат општините, одлуки или записници што донеле овие органи, значи кои се значени за граѓаните. Значи барат одлуки од тие собранија и ние по подносувана молбено барање на одредена личност ние ги даваме доколку ги поседуваме. Потоа од стопанството. Значи, се чуват досија на вработените, платни спискови, образци М4, евата картони, каде се одржат податоци за од кога до кога е вработено лицето. Граѓаните од Струмица до Државниот архив најчесто доставуваат барања за документи кои ќе им послужат за докажување на работниот стаж. Што ме прашате, најмногу барања. Најмногу барања имаме од за работен стаж. Значи, остварување на право на пензија. И на второ место доаѓа имотноправни карактер. И различни, како што ви реков. Во архивот има и приватни фондови на истакнати граѓани од општина Струмица. Дел од овие приватни фондови може да им послужат на граѓаните кои се занимаваат со истражувачка дејност.